Во организација на Општина Штип денес по четврти пат се одржа турнирот во кошарка и пинг-понг за децата со посебни потреби Кежо 2016. Општина Штип по четврти пат го организира турнирот за ученици со посебни потреби Кежо 2016. На овој турнир учество земаат ученици од Општина Неготино, Општина Кавадарци и Општина Штип. Во Општина Штип вклучени се учениците од Општинското основно училиште Ванчо Преке, Државното средно училиште Искра, како дневниот центар и центарот за аутизам од Штип. Значи се надпреваруваат во кошарка и пинг-понг, во машки и женска конкуренција и се вкупно околу 90 учесника. А по четврти пат учествуваат и децата со посебни потреби од основното училиште Страшо Пинџур од Кавадарци и центарот за помош на лица со ментален хендигеп Порака од Неготино. Децата со нетрпение ги очекуваат овие вакви настани. Посебно спортот има некоја чудесно влијание кон децата и мислам дека со нетрпение ги очекуваат овие вакви настани. Спортот има и друга големо мотивацијско дејство кај децата, значи ги поттикнува, значи го поттикнува и физичките развој, но ја поттикнува и мотивацијата за останатото работење во училиштето и ние го користиме како модел, како метод на стимулирање на децата. Ајде сега да тренираме, па после да учиме или ајде прво да научиме, па ќе одиме да тренираме и така да децата се го сакаат многу спортот и го користиме како метод за стимулирање и за другите активности. Многу сме задоволни што општина Штип успева да организира ваков настан. Голема благодарност до Маја и нејзиното залагање, значи сето ова секоја година да се реализира, бидејќи ние во склоп, значи и на нашата организација и во склоп на општинското основно училиште, значи постојат спортски активности, меѓутоа не можат нашите корисници да ги покажат своите способности и можности, бидејќи многу се ретки ваквите спортски настани за оваа категорија на лица. Целта на овој турнир е да им се даде можност на овие деца да го изразат својот потенцијал, своите физички способности, како и меѓусебна дружба, а за најдобрите следуваа заслужени награди и признанија од организаторите на турнирот.